da vi čestitam slobodna, suverena i samostojna Makedonija. Многу работи се променија од историскиот 8 септември 1991-та. 29 години подоцна, земјата првпат го прославува денот на независноста со исполнета една од двете стратешки цели. Од март годинава е дел од НАТО сојузот. We are here to welcome North Macedonia. Тука сме за да ја поздравиме Северна Македонија со подигањето на државното знаме пред нашето седиште. Патот беше долг и трнлив и мораше да помине преку компромисот зимето со Грција. Сега земјата е 30-та членка на Алијансата. Во истиот период кога македонското знаме се подигна пред седиштето на НАТО, од Брисел дојде друга добра вест. Денес од Брисел ни пристигна убава и долго очекувана вест. Република Северна Македонија ги започнува преговорите за членство во Европската Унија. Советот за обшти работи на Европската Унија се согласи дека нашата држава треба во најбрз можен рок да ги започне преговорите за членство во Европската Унија. Но чувството е дека граѓаните немаа можност да му се израдуваат ниту на долго очекуваното членство во НАТО, ниту на одлуката за почеток на преговори со Унијата. Светот го зафати пандемија на коронавирус, ниту Северна Македонија не беше поштедена. Првиот и вториот бран на коронавирусот земјата ги дочека со техничка влада која поради пандемијата на место 100 траеше 240 дена. Со задоцнување од неколку месеци се одржаа парламентарните избори. 29 годишнината од независноста Северна Македонија ја одбележува со нова стара влада која има листа приоритети. Справување со коронавирусот, економско оправување, почеток на преговори со Европската Унија. Земјата, движејќи се кон 30-та годишнина од независноста, период кој беше се само неедноставен, ја чекаат сериозни предизвици кои колку и да изгледаат дека се различни од оние на почетокот на 90-тите, сепак имаат доста сличности. Да ја оставиме историјата на страна. На Балканот, за жал, многу се живе од историјата, а премалку од она што денес и она што утре треба да се случи и зашто треба да се трудиме да го создадеме за да се приближиме кон Европа и кон европските текови. За гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.